почитувани граѓани, денеска е последниот ден од кампањата за предвремени парламентарни избори во Република Македонија. На два дена сме до шансата да ги промениме работите во Македонија. Работите кои не чинат, работите кои не одат на добро. Таа шанса ја добиваме сега како граѓани на оваа држава и таа шанса во недела можеме да ја искористиме. Јас и мојот тим во изминатиот период поминавме ни сите села и градови во изборната единица 5. Тоа го сторија и моите колеги низ цела Македонија. Разговаравме со граѓаните и ги слушавме нивните проблеми. Сите, ама буквално сите, бараат шанси за живот тук, во Македонија. Не сакаат поделби, туку сакаат решенија. Сакаат систем кој ќе функционира за сите подеднакво. Најголемиот проблем кој сите го спомнуваа беше масовното иселување од нашата држава. Затоа излеговме пред вас со план за живот во Македонија. План со кој сакаме младите да ни останат тука во татковината. Да дадеме шанса за сите за подобар живот и среќа во нашата татковина. Планот за живот во Македонија значи повисоки плати и повисоки пензии. Тој значи минимална плата до 16.000 денари и просечна плата во цела Македонија до 30.000 денари. Животот во Македонија значи и шанса за поддршка на домашните предпријатија, 100 пати поголема од таа што денес ја имаат. Планот за живот во Македонија значи 140 милиони евра насочени кон домашните предпријатија за да отвараат нови работни места и за да исплаќаат повисоки плати. Животот во Македонија значи и парите да се враќаат кон граѓаните, да ги решаваат нивните проблеми, да влегуваат во нивниот буџет и во нивниот џеп. Тој воедно значи и фер однос кон граѓаните, фер давачки за сите во Македонија. Оној кој има помалку да плаќа помалку. Оној кој има помалку да добие поголема поддршка од државата. Животот во Македонија значи институции кои работат во служба на сите нас како граѓани на Република Македонија. Животот во Македонија значи и правда, правичност, одговорност од страна на луѓето кои добиле доверба од сите вас. На два дена сме до избори. Гласот на секој е важен. Ако сите излеземе на гласање, ако сите го искористиме нашето гласачко право, во Македонија ќе се случат промени. Ќе се случат промени кои ќе обезбедат младите да останат тука во Македонија. Ве повикувам да гласаме за број 4, и да го избереме животот во Македонија. Ќе има среќа и ќе има живот во Македонија.